Зголемениот број на нарушувања на јавниот ред и мир меѓу младите во изминатите неколку години, кои се резултат на недостаток на толеранција и диалог, ги алармираат главните чинители во општеството, како што се полицијата, локалната самоуправа, Министерството за образование и наука и целокупната заедница. Од тука се наметнува и потребата од продолжување со засилени превентивни активности во тој поглед. Во насока на подобрување на безбедноста на јавни места и зголемување на толеранцијата меѓу младите, Оделението за превенција СВР Скопје презема низа активности со една основна цел – подобрување на севкупната и личната безбедност на младите и намалување на насилството во секој појавен облик. Оделението за превенција при СВР Скопје во обидите за зголемување на јавната безбедност, како и обезбедувањето на безбедно користење на јавниот превоз и спречување на нарушувањата на јавниот ред и мир, не само во училиштата, туку и на јавните места, вклучувајќи ги спортските натпревари, го спроведува проектот за безбеден град, живеам живот без насилство. Ја посетивме гимназијата Никола Карев. Важна алка во разрешувањето на проблемите на учениците и нивното охрабрување да говорат за нив се психолозите, педагозите, наставниците. Довербата е клучна. Многу е важна довербата на учениците во класниот раководител и воопшто во сите инстанти каде што понатаму може да се обратат нали, за решавање на било каков проблем. Не често, со оглед на тоа дека тие се во деликатна возраст, нели, каде што не зборуваат многу, се плашат да зборуваат, се срама да зборуваат на ваков проблем, а и самиот проблем е деликатен, многу често не се охрабруваат да побараат помош или да прозборуваат. Најчесто класниот раководител или без разлика може и предметен професор да биде, го забележува тоа по однесувањето на учениците. Обично во такви случаи, като кога ученикот е нели, жртва на насилство, жртва на булинг или без разлика било каква форма или дојава, до или дојава да, за, на насилство, по-различно се однесува, по-различно реагира. Или се повлекува во себе, или може би спротивно, може по-голема агресија покажува, значи тоа, тој немир во себе кој искажува преку агресија. Многу е, затоа велам дека важна е улогата, важни сме, многу сме важни, класните раководители, важна е улогата на класниот раководител да го детектира проблемот, значи да забележи дека таа промена кај ученикот се должи на нешто што некому се случува. Преку разговор со учениците, разговор со родителите, обично се ги детектираме тие проблеми, а често пати ученикот сам доаѓа. Ако е жртва на насилство или жртва на некаков притисок, што споменавте, нели, тие групирања, нели, тие што се случуваат, тие немили настани, тепачки, да. Меѓуврснички, да дојде и сам да побара помош. И сепак, мислам дека довербата во класниот раководител е најголема по таа возраст. Иако, честопат имам случај кога самите бара директно помош од психолог. Ке ме каже, сакам да одам професор ги да разговарам со психологот. Ја знам дека нешто се случува, не прашувам. Некогаш може тоа да биде во рамките на тајност, а психологот мине да не ми каже што е проблемот, меѓутоа најчесто ми кажува, како класен раководител, ќе ми каже што е проблемот и на различен начин го решаваме во по зависност од типот на проблемот. Многу често применуваме еден метод, кој нарекуваме работилница за решавање конфликти. Без разлика дали станува збор за насилство или за некаква нетрпеливост, група ученици кон еден ученик или две групи ученици. Во таа работилница сите седнуваат во круг, се да бидат еднакви, со мене и психологот, секако со помош на психологот, и сите пред сите, секој пред секого, значи да се каже во што е природата на проблемот и што се случува. И тука некако имаме многу убав резултат, се опуштаат тука учениците и највек успеаме од нив да извлечеме со различни методи и техники, да извлечеме што сушно се проблемот и откаде е нели природата на проблемот. И нив им е многу важно затоа што некако и нив им олеснува тоа и они се задоволни што едноставно знаат дека некој веќе им помага, дека нешто се придвижува, дека него не е она што ги бачи, оне проблем го самите да се справат со него. Во рамки на училиштето имаме задача од повеќе страни да се грижиме за овој сегмент на однесувањето кај децата. Ние во стручната служба, јас како психолог, тука имаме колешка педагог, имаме дефектолог, кои ги покриваме различните потреби во однос на еве емоциите или на социјалните потреби кои ги имаат децата, или кога ќе настане конфликт, ќе настане недоразбирање, ќе настане проблем, па имаме задача како училиште, прво да го, како што велите, да го детектираме, да го забележиме, потоа имаме задача да бидеме сензибилизирани, осетливи, да реагираме во различните ситуации во кои што може да се случи, и потоа да им понудиме најразлични начини
некои се потолерантни и кои се насочени кон креативно разрешување на проблем, па и конфликт, па и некај агресивно однесување, справување, да речеме, со лутина и со бес, или пак знаеме како училиште да постапиме со изрекување на педагошки мерки, доколку однесувањето на детето одстапувало во однос на поставените граници кои ги опишал и ги дефинирал законот. Оно што можам да кажам како училиште дека сме многу реактивни, доколку разбереме, тие може да сокријат од нас, може да се обидат да сокријат помалку или повеќе успешно да го сокријат однесувањето, доколку се случи ова, доколку пријават, ги стимулираме многу да пријават. Да пријават ситуација кога се соочени со булинг, кога се соочени со малтретирање или вознемирување од било кој облик, доколку ова го прават и нашите наставници, како предметни наставници или класни раководители, отворени сме во секој момент доколку родител пријави ваква вознамирување, доколку самото дете изрази загриженост, на различни начини го воспоставуваме ова преку постоечка можност за пријава и анонимно, да речеме, на веб страната на училиштето со можност за пријава или тука во стручната служба, кај класен раководител, кај предметен наставник, да не се осеќаат децата воздржани дека ќе се случи нешто лошо ако пријават. Првин, ми е многу драго што најчесто учениците сами се чувствуваат доволно слободни, што сме создале средина во училиштето каде што тие можат да дојдат слободно и сами да пријават доколку почувствуваат потреба за истото, без оглед дали станува збор за булингот, кој што е многу раширен помеѓу младите, без оглед дали станува збор за некој нивен личен проблем со кој што се соочуваат во моментот. Ние, како стручна служба во училиштето, многу работиме на тој дел, тие да се чувствуваат слободни и да дојдат да дискутираат на темите кои што лично ги засегаат. Во училиштето постои тимот за безбедност кој што навистина гледа да си ја заврши својата работа секој пат кога за тоа има потреба. Апсолутно сме во секое време достапни на учениците за било која ситуација. Ово училиште има нулта толеранција за насилство од секаков тип, без оглед дали станува збор за вербално или невербално, така што тоа учениците веќе го препознаваат, затоа што навистина и многу зборуваме на таа тема. Не е нешто што е табу или нешто што не би требало да се зборува, како што во некои училишта, особено во основно, еве, тоа е нешто што се забележува, дека кога учениците доаѓаат кај нас и после година две тука поминати, веќе можат да прават една дистинкција, разлика помеѓу начинот на кој што го третираме секој тип на насилство во училиштето и она што се случувало, за жал, во основно, каде што дел и не се детектирале проблемите, меѓутоа и дел некако гледало да се решаваат без да се, не толку видливо, не толку да се зборува, туку под заскриена тема била. Секој пат не се зборувало отворено за тема насилство. Сметам дека Никола Карев е гимназија која што возможува една убава слобода на секој ученик да се изрази, да биде слушнат, да биде почитуван и да му биде дадена една прекрасна посветеност. Знаеш ли ти да процениш кое дете има проблем, па да го пријавиш кај педагогот, па да кажеш за проблемот или да го упатиш да отиде да го реши? Тие работи се видливи, но не на секој. Секој поединец може да ги види доколку доволно се внесе во тој дел. А има деца кои што се недоволно изразити, има деца кои што се можеби повнесени во некој си свој свет. Тие деца заслужуваат да добијат свое внимание, заслужуваат некој да ги потикне, така што јас најчесто од овие 4 години сум се трудела да видам такви поединци, затоа што јас многу сум имала своја лична борба во основно, сум се трудела да се истакнам и да се изјаснам. А сега ми е многу драго кога ќе му дозволам и ќе му возможам на некој мој соученик да го потикнам да се искаже и да се изјасни за било каков проблем кој што има.